Денеска, како градоначалник на општина Бутел, имам чест и задоволство да усреќам 55 фамилии кои што се социјално загрозени и кои што имаат проблеми со техниката во нивните домови. Така да имаме една акција која што е многу благородна. Донира стар компјутер, веќе во општина Бутел имаме и донации кои што ги даваат фирми и поединци, ги спремаме, ги преработуваме, и еве ги даваме на ова на нашите ученици. Јас морам да се заблагодарам на поддршката од мојата фамилија, кои што одлучивме петте плати од оваа година да ги дадам за граѓаните на ова на Република Македонија. Првата плата ја донирав за социјални пакети, вторите две ги донирам за лаптопови, кои што ова за таблети, кои што ги давам на учениците на територија на општина Бутел и се разбира дека последните две ги даваме за борба против ковидот. Со тоа мислам дека ќе бидам еден добар пример за останатите граѓани и претпријатија за да помогнат во овие тешки моменти на граѓаните. Денеска се наоѓаме во училиштето Панајот Гиновски, каде што ќе усреќиме неколку семејства. Се надевам дека оваа акција нема да застанеме во оваа фаза, веќе имаме и најави од други компании кои што сакаат да помагаат. За брзо време ќе имаме уште една ваква акција, се надевам дека ќе има и трета и ќе ги помогнеме сите социјални ова фамилии кои што се на територија на општина Бутел.